Ой, мой. Знаеш, шо ми вика вчера? Силикон доклад. Шо? Сосиот ум ми вика силикон доклад. Шо потреба силикони доклад? Шо правя люгето до вчера, ако немаше силикон? Златен кит. Имаме ушо от мијалник, от кого поправавме. Остана. Ке офърляме сега? Шо си мотиварква цел ден? Ништо, ништо. От времето шо... Не игнорираш нешо? Не, бе, не, ништо. Де да ти идат? Но шо ти е ова? Модрица шо ми е? Кој те напре? Маш ми. Маш ти? Ја мислев мъж ти на път, е? Епа, ја мислев дека е на пат мъж ми.